Како и секоја година, јавното претпријатие Стипион и годинава со доволно неопходно количество сол и песок ќе се справува со снежните врнежи, дознаваме од директорот Тони Јовев. Годинава располагаат со 35 тони сол и околу 80 метри кубни песок, но потребни ќе се дополнителни 60 метри кубни за да се справат во случај на побројни и посилни снежни бранови, а ќе се обезбедат уште неколку тони сол во случај да има пообилни врнежи. За справување со снегот подготвени се и доволниот број вработени, а според Јовев, хендикепот на претпријатието е во поглед на механизацијата. Работиме со веќе застарена механизација, но сметам дека нашите луѓе веќе ја подготвија механизацијата и можат да одговорат до степен за нормални снежни врнежи, додека за поголеми снежни врнежи ќе мора да побараме услуга од трети лица. Многу често се случува во зимскиот период дел од улиците да не се проодни. Тоа е така бидејќи улиците се чистат според приоритети поделени на зони, изјави Јовев. Од прв приоритет се улиците на влезот и излезот на Штип, како и улиците во централното градско подрачје. При влезот на Штип од страна од Струмица, клисура и понатаму улицата Васил Главинов, Генерал Михајло Апостолски, се до болницата, нели, кој што улица поминува пред општината, понатаму пред судот и према болницата, и од другата страна улицата Маршал Тито, нели, како едни главни собирни сообраќајници. Улицата Гоце Делчев, почнувајќи, нели, од Јаворот преку Мал одмор, мостот на Брегалница, се до излезот на Штип. Приоритетен е и булеварот Партизанска кој води до општина Карбинци, кој се чисти се до излезот кај населба Баби. За улиците кои според програмата се предвидени како втор приоритет, од јавното претпријатие Стипион очекуваат помош од граѓаните, која им неопходна и за оние улици карактеризирани како трет приоритет, каде интервенираат токму на дојави од граѓаните. Секоја година во услови на врнежи од снег, јавното претпријатие Стипион директно комуницира со сообраќајната полиција и Дирекцијата за заштита и спасување.